По повод роденденот се разбира, октетот Куманово доби многу честитки од најразлични страни на нашава земја, од многу нивни пријатели и соработници. За вечерва ние издвоивме една што сега заедно ќе ја погледнеме. Оваа честитка пристигна од популярните К-15. Што си бе ти информира бе? Ти појба немаш, ти знаеш ли да рече бе дека овие октопод Куманово прават 15 години од годиштица? А? Кој? Октопод Куманово бе, овие што пеат? А? Октет Куманово бе, торг октопод. О, да бе, ја па октопод и ги ги избешав бе, па ве, пошто и вабо има со брада, се збунив. Октет. Батка, извинам те, прашам, шо е тоа октет? Октет е... Наредени вака 8 души джоптекарски шишиња, двојца пеат, двојца викат на-на-на-на, четворите викат мммм. Еден е со мустачи, кој со брада, кој избричен, и еден имат вака залижен, и сите од Куманово. Знаеш дека тоа многу добра работа, бе. Да, добра работа. 8 души, еј. И како бе не е добра, секој под два-три збора, готова е песмата, тоа некој избисти на джабе. Да, готова. Е, слушай. Е, например, ние сме тројца, така? Да, тројца. И како да стане мене 8 души, бе, батка? Знаеш колко ке се олести работа, а? Ке се олести. Абе, кажи, бе, батка. Сега на стари години. Не е уигур, я знавам, бе. Па кажи, бе, ако таеш, бе. Че треба да се разкеца, бе, тро. Че треба да... Джабе, бе, кога не сме от Куманово. Де сме от Куманово?